Викендот што помина, Volvo Македонија ширум ги отвори своите врати за љубителите на марката, а нив таму ги пречека новиот S60, кој од сега е достапен и на нашите купувачи. Овој модел на шведскиот производител е прв што се произведува во Соединетите Американски Држави и прв што ќе доаѓа без дизел мотори. За почеток со бензинци со моќност од 190 и 250 коњски сили и плагин хибрид со комбинирани 390 коњи, а во блиска иднина и во уште една бензинска и хибридна верзија. Сите се опремени со автоматски менувач со осум степени, а најсилната изведба има и погон на четирите тркала. Како и другите лимузински модели на марката, се одликува со моќен, но елегантен дизајн. Деталите го истакнуваат спортското во него, додека луксузот е зацкриен зад шведскиот минимализам. За квалитетот на обработката и пополнетоста со опрема, посебно безбедносна, не треба да зборуваме. Тие се подразбираат кога е во прашање Volvo. На располагање е со два пакета опрема, а цените стартуваат од 50.000 евра. Покрај него, сите заинтересирани за автомобилите на Volvo можеа да се запознаат со останатите модели и да направат тест возење на нив.